Судиката која на 16 лица им пресуди вкупно 211 години затворска казна за крвавиот четврток, тврди дека Иванов нема законска можност за помилување на осудените. Добрила Кацарска за телевизија 24 вели дека членот 11 кој го дава правото на председателот за аболиција, веќе не постои и не може на него да се повикува. Законот не му дозволува на Иванов да користи аболиција за осудените од 27 април, како што не дозволуваше ниту во 2016 година. До мене нема пристигнато никакво известување од осудените, а според информациите од медиумите, семејствата го споредуваат законот за амнестија со аболицијата. Разликата е во тоа што амнестијата е донесена преку законодавниот дом, а членот 11 на кој се повикуваат за аболиција не постои. Откако случајот доби судска разврска, судија поротник во предметот 27 април поднел оставка во судечкиот совет. Од кривичен тврда дека нема никаква врска со предметот за 27 април, туку самиот се повлекол поради здравствени проблеми. Но повеќе поднесените барања од семејствата на обвинетите за укинување на казните, од вила водно молк, не одговараат на нашите прашања како председателот ќе постапи. Дека нема право на аболиција тврдат од владата. Членот 11 и предизборниот процес кој ги замрзнува ваквите постапки се двете пречки за помилување. Факт е дека до овој момент во Министерството за правда исто така не се пристигнати никакви барања за помилување на осуден лица за настаните од 27 април. Се што ќе се направи надвор од овие рамки би било дефинитивно кршење и на законите и на уставите, и на уставот. Не очекуваме дека председателот би се дрзнал тоа да го направи. Опозицијската ВМРО-ДПМН не ги коментира барањата за аболиција, но повторува дека целиот процес е селективен. Не би коментирал во овој момент, секако дека само ќе го повторам уште еднаш нашиот став дека овие драконски казни кои што се донесени врз основа на политички прогон, треба не да се изврши некое помилување, не да се намалат, туку воопшто да се укинат, бидејќи се донесени на начин на кој што се донесени. Најкрупната причина за семејствата на осудените е како што велат селективната правда во текот на целиот процес, тргнувајќи од законот за амнестија кој спаси од затвор дел од учесниците, а од друга страна се пожалија на нефер судење и превисоки казни за сега осудените. Најниската е 7 години, највисоката пак за поранешниот директор на БЈ Бачавков е 18 години. Во поглед на мерката притвор,